Благодарам. Колега Стевананџија, веќе не знам по кој пат повторуваме дека со овој предлог закон прво и основно се крши Уставот, велат тие, овој закон не значи измена на Уставот. Да, овој закон значи прекршување на Уставот, прекршување на деловникот, давање на европско знаме, а немаме никакво согласување со никоја европска регулатива. Ставање на европско знаме само и само да се скрати дискусијата. Овој закон оди на расправа без јавна дискусија, без вклученост на онаа што значи фела на луѓе кои што се најповикани да зборуваат за потребата од донесување на овој закон. Овој закон значи грубо прекршување на членот 135 од деловникот, точка 4, каде јасно стои на кој закон, на кој предлог закон кој влегува во собраниска процедура може да му се стави европско знаменце и да биде на него и да биде истиот расправан на Комисија за европски прашања. Овој закон значи прекршување на одлуката за основање на работни тела, во која јасно и гласно стои дека овој закон претходно треба да биде разгледуван на Комисијата за политички систем. Колега Стевананџија, меѓутоа, колегите од СДСМ, колега Стевананџија, ни велат дека ова не е дебата за законитост и уставноста на овој закон, оваа дебата била за потребата од закон за јазици. Закон за јазици со кој што треба да се изедначат, според нивниот предлог, македонскиот и албанскиот јазик. Меѓутоа и на врапчињата во Македонија, колега Стевананџија, им е јасно зошто е потребата од овој закон. Потребата од овој закон е воочи на локалните избори да се покрие неспособноста на градоначалниците од ДУИ, кои што се и кандидати на престојните локални избори, а на СДСМ му стигнува фактурата за постизборниот инженеринг и формираната влада. На СДСМ и му е во прилог да се дебатира за законот за јазици, за да ја покрие неспособноста во економските политики што ги води, да ја покрие она рашомонијада од економски политики со кои што се доведовме во рецесија. Овој закон треба токму тие неспособности да ги покрие, заради кои што доведовме во ситуација ММФ да ни предлага да го продолжиме рокот за пензионирање на вработените, односно